Тест број 6, задача број 4 од втор тематски тест по математика за осмо оделение. Задачата гласи: пресметај ја вредноста на изразот 1,2 по 3 на квадрат минус 24 на квадрат поделено со квадратен корен од 256. Еве постапката. Го препишавме тоа. Можеме да пресметаме колку е 3 на квадрат, можеме да пресметаме колку е 24 на квадрат и можеме во исто време и корен да пресметаме колку е. Значи, тоа е редоследот. 1,2 по 3 на квадрат е 9, минус 24 на квадрат е 24 по 24, 576, поделено со корен од 256 е 16. Корисно да се запамти дека корен од 256 е 16. Таква потреба се среќава и во геометрија често пати. Сега имаме операција множење, операција делење, ќе ги изведеме нив. 1,2 по 9 е 10,8 минус 576 поделено на 16 е 36. Одземаме, ќе добиеме негативен број, бидејќи ова е поголем по апсолутна вредност. Ќе имаме минус, еве, одземањето сум го прикажал, 8 до 10, 2. Дојдовме до запирката, фактички еве се со запирка, 8 до 10, 2, 0 до 5, 5, 1 до 3, 2, 25,2 е вредноста на овој израз. Еве ќе покажам како и квадратен корен се пресметува. Не е на одмет. Мораме да ги групираме кога бараме корен од природен број. Групирањето е од десно налево по две цифри во група. Колку групи имаме и ова ја сметаме за цела, иако е непотполна група, две. Ќе имаме две цели места, можда ќе ни се јави запирка, можда не. И некој децимален дел таму. Се прашуваме кој број множен сам со себе е најблизок до бројот 2. Тоа е бројот 1. По 1, 1. Ќе запишеме тоа. Одземаме, останува 1. Спуштаме наредна група, цела наредна група ја спуштаме, 56. Одделуваме едно место за ориентација да имаме подобра. Делиме со удвој на цифрата што горе ја добивме, 1 по 2 е 2. Се прашуваме, 2 во 15. Оди 7, и доколку ќе напишам 7 и помножам со 7, ќе добијам поголем број. 6 по 6, 36, 6 по 2, 12, 3, 15. Значи, добив природен број. Тоа беше бројот 16. Шестката овде треба да се запише. Одговор, вредноста на изразот е минус 25,2. Доколку и вие вака решите, ќе добиете 8 поени. Би требало повеќе, меѓутоа 8 поени се предвидени. Благодарам на.